Чест ми е да ги отвориме овие денови на модата во град Штип. Се надеваме дека во наредната година ќе трае една недела каде што ќе можат сите аматери, таленти, професионалци да излезат на едно ниво и сите заеднички да покажат што сработиле и како ја чувствуваат модата во нашиот град. На самиот почеток би сакал да ве замолам да ја изразиме една огромна благодарност до студентите од Технолошко-техничкиот факултет при УГД, на магистер Ванѓа Димитриева Кузмановска. Еден аплауз ако може. Би сакал да се заблагодарам до вработените од Средното општинско училиште Димитар Мирашчиев и професорите и директорот и учениците кои се погрижаа ова модна ревија да изгледа професионално. Би сакал да се заблагодарам до неуморните дами кои ги најмалите таленти ги тренираат да бидат модерни танчери, а тоа е студиото за класичен балет при Дом на млади Штип. Street Dance Get Fit Штип. Фризерскиот салон Македонка, фризерскиот салон Лейди и бјути студио Марија Стефановска. Јас ќе ве оставам да уживаме сите заеднички во оваа модна ревија и се надевам дека следната година ќе бидеме во уште поголем број и уште поголемо организирано. Ви благодарам. Me jumping like with the
mob, alhamdulillah. Check doing me and do your job. Earth is the name, been baller did the chain. Turn on for the watch, Prezi plain Jane. Ooh, Lamborghini chain, rest in peace to my superior. Hermes, lead the feet of village in Liberia. TMZ taking pictures, causing my hysteria. Mama see me on BET and start tearing up.
сакам да ви се заблагодарам на сите посетители, на сите учесници. Јас се надевам дека професорките, менторките и сите учесници ќе ги додадат благодарниците од Дом на млади, од наше име. Меѓутоа би сакал сега да доделам една благодарница до Средното обштинско училиште Димитар Мерашчиев и директорот Дејан Годевски, ако е тука. И сакал да ја повикам професорката Катица Костова. Ви благодариме, професорке, за прекрасниот ангажман. Помилете. Професорката Ружица Коштанова. Професорката Матилда Ристова. Ја повикувам доцент магистер Ванѓа Кузмановска. Ја повикувам Христина од модно студио Стефани. Иде гора. Ја повикувам Ана Марија Адраманова од студио. Ја повикувам професорката по класичен балет при Дом на млади Елизабет Колеска. И остана уште фризерскиот салон Македонка, ако може. Ја повикате. Мора да се заблагодариме на Македонка Фризерска Сонија Зубавите Фризери на Лучинјата кој што беа изготвили. Ви благодарам на сите што дојдовте. Би сакал да ве поканам. Во сабота имаме премиера на Милчо Манчевски филмот. Ја отвараме летната кино сцена. Се надевам дека кинокултурата ќе заживее повторно во Штип и ви посакувам да уживаме заеднички. Ви благодарам.